Жена од Пруби Штип е тешко повредена во сообраќајна несреќа што се случила на патот Штип Карбинци. Жената на возраст од 56 години настрадала, откако возачот на возилото во кое таа била сопатник, изгубил контрола и излетал од патот. Повредената итно е пренесена во Штипската клиничка болница, каде и се констатирани тешки телесни повреди. Но таа е надвор од животна опасност. Причините за несреќата треба да ги утврди полицијата.